Ние продолжуваме да ја следиме нашата патека со ваша целосна подршка, со иста љубов и посветеност како првиот ден. Нашите опоненти, нашиот против кандидат, го нема да одговори на нашите прашања. Дали, криејќи се зад неговите подпароли, нема што да каже? Нека излезе и нека одговори на прашањето за кривичните дела. Неговиот менеджер, кој оди по луѓето, по членовите на ловното друштво ги залажува, не си каже самиот за себе за каква личност се работи. Дали председателот на ловното друштво Зоран Јанев, преку фирмата на неговиот татко, има искористено средства за субвенционирање преку Агенцијата за вработување на Република Македонија на неговата фирма Лашо Доел? Средствата во висина од 1.530.000 денари или 25.000 евра. 25.000 евра за вработување на лица со посебни потреби, за да по искористувањето на средствата фирмата веднаш биде затворена. Дали така ќе го вратите животот во Општина Василево? Живот само за вас. Ние нудиме проекти. Проекти на секаде во Општина Василево, за сите граѓани. Дали некаде изградивте патишта, улици, училишта, водоводи? Не е далеко времето кога бевте на локална власт. Затоа, на 15 октомври, граѓаните ќе дадат одговор на се она што вие не одговарате. И ајде, има уште 3 дена. Господине Маријан Јанев, поведете на ТВ дуел, за да ги соочиме фактите и аргументите пред граѓаните на Општина Василево, па тие нека одлучат кому ќе му ја дадат довербата.